Добро дојдовте. Добро ве најдов, благодарам на поканата. Вчера после многу години одложување поради бугарската блокада беше потпишан договорот со Frontex. За вас тоа беше историски ден и фон дер Лајен дојде тука да даде поголема тежина на настанот. За опозицијата вела дека тоа ништо не е посебно, дека и порано сме потпишувале договори со Европската унија со македонски јазик. Што е разликата сега? Најпреми вчера беше голем ден не само за мене, туку тоа е голем ден за македонските граѓани, пред се за македонците. Бидејќи вчера за првпат нашата држава, Северна Македонија, потпиша договор со Европската Унија на чист македонски јазик. Без никакви фусноти, без никакви звездички, без никакви појаснувања и без никакви други формулации. Ова е за прв пат да имаме договор кој што е одобрен од сите 27 земји членки и каде што сме ставиле подпис на договор на кој што стојат и мињата и јазиците на сите 27 земји членки на Европската Унија. Со ова паднаа во вода сите лаги, сите манипулации, кои што во текот на месец јули беа кажувани во текот на гласањето за европскиот предлог во однос на почнувањето на преговорите со Европската Унија. Паднаа лагите на сите оние кои што со молотови коктели, кои што со викање протестираа пред собранието, пред владата. Паднаа лагите на сите оние кои што со вувузели внатре во собранието го попречуваа донесувањето на заклучоците кои што ги донесе собранието. И сакам исто така да истакнам дека еден од заклучоците кои што ги донесе собранието е тоа да се обврзува владата при подпишувањето на договорот Frontex, македонскиот јазик, да биде без никакви додавки, да биде без никакви фусноти, туку да биде чист македонски јазик на кој што ќе биде подпишан договорот. И тоа вчера се случи. Најдобрата потврда дојде со подпишувањето тука во Скопје од страна на еврокомесарот господја Јохансон, тука беше и председателката на Европската комисија господја фон дер Лејен, која што на македонски јазик потоа се обрати до јавноста преку својот Твитер профил и го честиташе подпишувањето на овој договор. А ја споменавте таа исто така на пресконференцијата, кажа дека верува дека во собранието ќе има 2/3 за промена на уставот, вери дека сите паратеници ќе бидат свесни кој е влогот за ова да се случи, да се отворат првите поглавја. Разговаравте ли вие за ова? На што го темели таа ваквиот оптимизам и дали имате контакти, да речеме, со паратениците од опозицијата? Дуи неколку пати кажа дека тие контактираат со паратениците на ВМРО и дека имало желба некако да гласаат за ова. Најпрвин господја фон дер Лејен изрази голема благодарност до сите македонски граѓани, до сите пратеници во собранието кои што ја донесо оваа одлука за отпочнување на преговорите. Многу јасно беше кажано и од нејзина страна дека ние сме ги отпочнале преговорите. Фазата на билатерален скрининг отпочнува. Да, зборувам за отварањето на поглавјата. Во однос на уставните измени, тоа што и јас го кажувам, истото го потврди и председателката на Европската комисија, дека одговорност на пратениците во собранието е да обезбедат донесување на одлуки со кои што се отвара патот за побрзо зачленување на Северна Македонија во Европската Унија, со која што граѓаните ќе станат граѓани на држава членка на Европската Унија и ќе живеат во Европска Унија, меѓутоа дома, тука, во Скопје, во Куманово, во Охрид, во Битола, во Прилеп, во Тетово, во Гостивар, а некако денес нашите млади да одат да живеат во Европската Унија, меѓутоа во туѓи држави. Оптимизмот и јас го темелам на тоа што сметам дека пратениците во собранието имаат капацитет да донесат таква одлука, бидејќи се потврди дека јас и Социјалдемократскиот сојуз и коалиционите партнери кои што го поддржавме европскиот предлог за отпочнување на преговорите и Европската унија го одржавме ветувањето. Да, меѓутоа Мицковски денеска вели под овие услови нема шанси. Вели, не знам фон дер Лајен на што го темели таквиот оптимизам. Јас претпоставувам дека ќе треба со нив да се работи. Апсолутно дека сите треба да бидат вклучени во разговорите. Уставните измени не се прашање на изјави. Уставните измени се прашање на процедура, каде што сите политички партии, каде што експерти по уставно право, каде што Министерството за правда треба да седнат, се формираат тела кои што разговараат во однос на уставни измени и каде што, откако ќе се постигне договор, треба да отпочне процедурата за правењето на уставните измени. Кога зборуваме за околности, неколку пати слушавме различни ставови, тоа секаде можеме да го видиме во медиумите, на телевизиите, во пишаните медиуми, во онлайн медиумите, каде што се зборуваше дека доколку биде одобрен францускиот предлог и тоа
од опозицијата дека ние немало да го зачуваме нашиот македонски јазик. Вчера дојде најголемиот демант дека тие го замајувале народот. И најголемата потврда дека во Европската унија имаме чист македонски јазик без никакви фусноти, без никакви додавки, без никакви дообјаснувања. Тоа се околностите во кои што ние треба да влеземе во Европската унија и во кои што ќе влеземе во Европската унија. Со чист македонски јазик, со заштитен идентитет на македонскиот народ, со крената глава, на заедничка маса, со сите 27 земји членки на Европската унија. Политичките партии, условно кажано албанскиот блок, вела дека се за овие измени да се внесат бугарите во Уставот, меѓутоа тоа сега полека се турка го условуваат со бришење на тие 20% и внесување на албанскиот јазик во Уставот како втор. Дали ова дополнително ќе ви го искомпликува процесот или тоа може се во комплет да помене? Значи, како што кажав, уставните измени не се прашање на изјава, туку уставни измени се прашање на процедура. Во таа процедура учествуваат сите политички чинители во државата, како што учествуваат партиите од опозицијата, така учествуваат партиите од опозицијата, учествуваат партии кои што имаат нормално и етнички признак, а сите тие нормално дека ќе имаат свое видување на уставните измени во однос на тоа што треба да се напреди во уставот, треба да се разговара. Меѓутоа пред се треба да имаме пред нас визија дека ова го правиме заради што побрзо продолжување на патот во Европската унија, на веќе отпочнатите преговори, се со цел Северна Македонија до 2030 година да стане членка на Европската унија. Значи, тоа е клучната цел и причина зошто треба да направиме уставни измени во кои што ќе ја збогатиме нашата држава, нашиот устав, со внесување на други граѓани од државата кои што сега не се дел од уставот, а кои што живеат тука кај нас и со што ќе ја зголемиме и општествената кохезија, меѓутоа и ќе ја збогатиме нашата заедница со оние кои што тука живеат меѓу нас. Премиер, зашто не одите во недела во Благоевград на отварањето на клубот? Јас веќе дадов изјава дека во недела нема да бидам во Благоевград. Добро, и дали партиска така делегација на СДСМ ќе отиде таму? Сега ме прашувам како претседател на партија. Нема да оди партиска делегација на СДСМ, меѓутоа ја кажав дека отварањето на културни клубови кои што ги зближуваат двете држави или било кои две држави кои што меѓу себе отвараат клубови треба да бидат поттикнати, треба да бидат поддржани. Исто така кажав дека оние граѓани кои што сакаат да присуствуваат на отворање на македонски културен клуб во Бугарија, тоа треба да го направат. И исто така кажав дека ќе го исполнам и ветувањето кое што го дадов, дека ние како држава во Благоевград ќе отвориме македонски културен центар. Така, добро сеќавам, рековте до нова година дека тоа ќе случи. Исто како што имаме во Софија, исти таков македонски културен центар. И во Загреб центар, и во Тирана. И во Загреб и во Тирана ќе отвориме и во Благоевград. Веќе Министерството за култура ги има подготвено документите со тоа што треба да стапам во контакт со бугарската влада, бидејќи знаете, Бугарија беше во избори. Ќе се случи тоа до нова година? До нова година и пред нова година нормално дека писмото ќе биде испратено и врз основа на процедурите ќе отвориме македонски културен центар во Благоевград, на којшто нормално дека владина делегација ќе присуствува заедно со представници од бугарската влада. Така, повикавте да се штеди во пресрет на енергетската криза. Денес има се собраниска седница за пратенечки прашања. Нашите репортери избројаа над 25 службени владени возила пред собранието, а внатре во салата имаше 4-5 министри. Дали мислите дека може малце дополнително да се рационализира трошењето во услови на криза? Па најпрвен, вие сте сведоци на сите изјави кои што јас сум ги давал до сега. И до овој момент во буџетот се направени штедења на трошоци кои што се не необходни за вакви услови од 300 милиони евра. Дополнително подготвуваме и пратено е до собранието уште една прераспределба на финансиски средства од трошоци кои што биле предвидени во буџетот, меѓутоа кои што не мора да се направат кон финансиски средства за помош на најранливите категории на граѓани од најновиот пакет на антикризни мерки вреден 360 милиони евра. Во однос на тоа колку министри беа во собранието, сите министри беа во собранието во одреден момент. Гледаме на сал. Мислам, ме разбирате зашто го прашувам, дека тој во центар на градот, граѓаните гледаат и коментираат вака ли ќе штедиме. Дел од нив беа во сала цело време, јас 99% од времето бев во сала.
Дел од нив излегуваа надвор на разговор со претениците, бидејќи претениците секогаш ќе користат таа можност да разговараат со министрите. Дел одеа на состаноци и се враќаа кои што ги имаат дневно на состаноците. Меѓутоа можам да кажам дека таму немаше дополнително ништо од тоа што би имало вообичаено во еден работен ден кога владата оди на претенички прашање или на било која седница во собранието. Да, премиер, последното прашање, гледаме зголемена партиска активност и ваша како СДСМ и на опозицијата, гледаме билборди низ град, партиски трибини, вас ве видовме во функција во Гостивар, бевте меѓу граѓаните на доручек, бевте во Битола, ве видовме и тамо појадувавте. Дали е тоа некој предвестник дека може би напролет Македонија да биде да има избори, практично нешто што го бара опозицијата или сепак станува збор за редовна партиска активност? Социјалдемократскиот сојуз на Македонија помина низ еден процес на внатрешна реорганизација, низ кадровско освежување и консолидација на партијата. После мојот избор за председател на партијата, избравме нов извршен одбор, избравме ново раководство. Избравме нови председатели на општинските организации, исто така и нови членови на извршни одбори на општинските организации, нови координатори. Гледате дека имаме многу силна работа во државата, пред се мислам на учеството во владата, преку носење на пакети антикризни мерки, нови инвестиции во делот на енергетската независност, потоа нови политики во делот на субвенционирањето, нови земјоделски политики. Наскоро ќе излеземе и со даночната реформа, која што беше најавена и која што помина низ јавната расправа. И сега сме во фаза кога сето тоа го споделуваме со членовите на партијата, со симпатизерите и со граѓаните. И затоа организираме трибини низ државата. Јас веќе бев во Битола, утре сум во Прилеп, задутре сум во Крива Паланка. Подпредседателите, секретарите на партијата исто така се на трибини во другите градови. Генералниот секретар на партијата и организацијскиот секретар одат во сите општински организации со цел организационно поставување на партијата, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз е голема партија, најголема партија во државата, а што се однесува до избори, изборите ќе видат во редовен термин во 2024 година. Чи нема тука деклинација од претходно? Не. Последно прашање, тоа беше предпоследно. Да. Дали е достижно 2030 година Македонија земја членка на ЕУ? Со таа дата веќе се циркулира во јавниот простор, верувате во тоа? Од прв ден кога ме прашувавте, и голем број ваши колеги ме прашуваа, дали сум оптимист во однос на отпочнување на преговорите со Европската Унија, знаете во какви услови се одвиваат тие преговори со Бугарија, па потоа со Франција, со Германија. Сме заклучиле специфичен случај беше Македонија. Тоа беа тешки преговори, тоа беа тешки преговори, тешка реторика за сите граѓани. Чувствата кои што ги има нашите граѓани на мачнина ги имав и јас. И јас сум само човек. Меѓутоа на крајот мораше да се донесе одлука со која што Северна Македонија ќе ги отпочне преговорите со Европската Унија, затоа зашто мора да мислиме на идните генерации. Мора да седиме на големата маса во Брисел и да обезбедиме побогата иднина за генерациите кои што доаѓаат после нас. Другата алтернатива е да седиме сами, изолирани, тука, раскарани со соседите, со отворени прашања со Европската Унија. Ја донесовме одлуката, не беше лесна одлука, и таа одлука ни обезбеди старт на преговорите со Европската Унија. Јас цело време зборував тогаш, кога ме прашуваа дали сум оптимист, секогаш велев дека сум рационален оптимист. Тоа значи дека верувам во остварување на целта, но работам таа да се случи. Сега од нас зависи. Од нас зависи колку брзо ќе го завршиме објаснувачкиот скрининг, колку брзо ќе го завршиме билатералниот скрининг, колку брзо ќе ги направиме потребните уставни измени и колку брзо во тие преговори сите заедно, ама кажувам сите заедно, и владата, и опозицијата, и академската заедница, и бизнис заедницата, и невладините организации, и медиумите, бидејќи ова е процес за сите, ќе успееме низ тие преговори што побрзо да станеме членка на Европската Унија. Доколку сите бидеме фокусирани на остварување на таа цел, доколку сите веруваме во остварувањето на таа цел, доколку сите сме сигурни, а сигурни сме дека тоа го сакаме, тогаш јас сум спремен да водам и сите заедно до 2030 година да ја оствариме таа цел. Затоа зашто тоа го должиме и на граѓаните кои што пред 31 година ја остварили независноста на нашата држава преку референдумот, и на оние од 1903 и од 1941 година
кои што со своите животи се бореле за независна македонска држава, ние сега имаме нашата борба. А тоа е со целото своје знаење, искуство, посветеност, сите кои што ги набројав, да обезбедиме влез на државата во Европската унија. Затоа, зашто тоа е местото кое што нашите граѓани го заслужуваат. Место на економски просперитет, социјална правда и демократија. Ви благодарам за гостувањето во Вестите на Канал 5. Ви благодарам и на вас.